Добро дојдовте во првото видео од модулот Трансфер на податоци, кој е дел од серијалот на кратки видеа наменети за наставници и професори за да се зајакне онлайн безбедноста и знаењето. Кратка агенда на модулот. Најпрво ќе се запознаеме со тоа што се податоци, опасности при пренос на податоци, колаборација со податоци и враќање на веќе избричани податоци. Компјутерските податоци се информации обработени или зачувани на компјутер. Оваа информација може да биде во форма на текстуални документи, слики, аудио и видео содржина, софтверски програми или пак друг вид на податоци. Компјутерските податоци се обработени од страна на процесорот на компјутерот и се чуваат во датотеки и папки на нашиот хард диск на компјутерот. Пренос на податоците или пренос е секоја информација што се пренесува од една до друга локација преку некој метод на комуникација. Например, споделување на документ преку интернет или пак преку некој преносен медиум како USB или CD. Податоците може да се пренесуваат од компјутери преку интернет, со користење на еден од следниве методи. Ако сакаме да пренесеме или испратиме податоци на интернет, мора да ги прикачиме тие податоци, односно да ги аплодираме на интернет. Доколку сакаме да примиме податоци од интернет или да симнеме, тогаш велиме дека тие податоци ги превземаме од интернет, односно ги даунлоадираме од интернет. Исто така, можно е да се разменуваат податоци едни од други директно од своите компјутери преку интернет. Тој начин на комуникација се нарекува peer-to-peer трансфер на податоци.